14. февруари 2022 година, ден Свети Трифун, празник на лозарите, а дел од граѓаните го слават и Свети Валентин, денот на влюбените. Вино и љубов во овој ден, а во вестите информираме за одбележувањето на Свети Трифун во Кавадарци и Тиквешкиот регион. Бидете со нас. Лозарите и винарите денеска го слават празникот Свети Трифун. Символично се изврши закројување на виновата лоза и се упатија молитви за богат и квалитетен род. Во Кавадарци на градскиот плоштад закроја митрополитот на Повардарската епархија, господин Агат Ангел, градоначалникот Митко Јанчев, министерот за локална самоуправа Горан Милевски, пратеникот Зоран Јованчев и лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски. Јанчев им посака богат род и добра цена на лозарите, а благослов за квалитетно грозје, упати и владиката. Денес Кавадарци и Тиквишијата празнуваат. Денес е голем ден за нас кавадарчани. Голем ден за нас разоребозидите. Нека ни е среќен и вечен Свети Трифун. Свети Трифун е заштитник на виновната лоза, означува почеток на уште една плодна и беречетна година. Празник е еден убав дел од нашето минато и треба да биде убав дел од нашето еднина. Овој Свети Трифун нека биде почеток на една нова ситуација во лозарството со нови стандарди. Винарите визми да бидат тие кои ќе прават добро вино, лозарите добро грозје, а државата да биде таа која ќе обезбери добри услови за пласман со добра цена. Од ова година се обидуваме секој ваш пат поединствено да го пречекаме со овој празник, да го направиме убав овој ден за сите кавадарчани и да бидеме добри домаќини за сите гости. И успеаме во тоа. Мене ми е драго што посетеността и денеска е голема. Се радувам дека и вечерва тука на градскиот плоштад со чаша вино и ракија со плодни и беречетни години ќе имаме чест да бидеме домаќини. Пред крајот би сакал да упатнаме еден апел до сите пратеници денеска присутни тука, а и оние кои не се присутни, да го застапуваат во парламентот трудот, поколјубието на нашите лозари и лозаропроизводители. Исто е до централната власт и до државните власти да упатаме еден апел, кој што денеска за жал не се присутни тука, да го слушнат гласот на народот и таму кај што се присутни денеска во големите винарски визми и му кажат и кажат дека оваа година нема да го даеме грозето по испод цена, оваа година нема да се пазариме за цена, него дека уште од утре денот во Свети Трифун ќе се бориме за нашите права и обврски. Ако животниот стандард е покачен за 40% во делот на трошкот, и ако успеавме или успеа минимална плата да имаме од 18.000 денари, ќе имаме и минимална цена за грозјето, пошто никој не сака да работи и својот труд и честност и поштеност да го дава за некој друг да заработи. Оваа година за молниста до пратениците ќе биде да го слушат гласот на Тиквишијата, да ги застапуваат во парламентот и да се борат и да бидат од страна на народот. Никогаш да не дозволиме да се уништува она што е традиција и да се го уништиме нашиот народ, взимајќи го јадот и плодот бесплатно. Јас како градоначалник ви гарантирам дека ќе бидам на ваша страна, заедно со сите советници од Обштина Кавадарци, со моите чинители и мислам дека ќе успееме во тоа, да успееме да имаме достоинствена цена, цена на достоинство, тоа значи цена на заработка. Така да, нека ни е честит празникот, Свети Трифун нека ни е напомош, ние другото знаеме да го сработиме. Честно, поштено домаќински. Да сте здрави и живи кавадарчани, љубав помин. Возлюбени чеда во Господа, чеда на нашата Света Македонска Црква, чеда на оваа света наша македонска земја, еве денес во градот Кавадарци, во срцето на Тиквешијата, со вашиот градски татко и нашиот драг градоначалник господинот Митко Јанчев, со председателот на најголемата и најсвета наша партија ВМРО-ДПМНЕ, господинот Мицковски, со сите пратеници, со сите членови на
општината и сите советници, сите добронамерни луѓе кои се собравме овдека, да го благословиме овој ден, денот на лозарите, денот на гроздето, денот на виното, денот на љубовта. Се собравме заеднички да искажеме и болката и тагата, но еве, ние македонците ја забораваме и болката и тагата, кога треба да се радуваме. И навистина денеска се радуваме што нашиот градоначалник, најдобриот градоначалник во оваа наша света македонска земја, господинот Јанчев, не собра заеднички да го прославим овој голем ден, денот во кој светиот великомаченик Трипун ја принесува неговата света молитва пред престолот на Севишниот Спасител наш Господ Исус Христос за се она што е штетно за лозето, за земјата, за почвата, за градинарските плодови, се она што е штетно од муви, од оси, од се она што прави штета на плодот, да го очисти. И јас верувам дека заеднички со вашите молитви, со нашите молитви Бог дека тоа ќе го услиша. Јас од ова свето место го нарекувам свето зашто што еве денес се наоѓаме точно во центарот на градот и овој град за мене е најдобриот град, градот на доброто, градот на правдата, градот на вистината и што е најважно, градот на љубовта, бидејќи овој град заедно со градоначалникот ја покажа љубовта кон својата света македонска црква, кон својот свет македонски народ. Сакам, може би некој ќе ми замери, но еве, некој ќе разборуваше да не зборуваме и да не гледаме на состојбите што ни се случуваат во Македонија со емоции, но ние македонците сме емоционални луѓе. Ние македонците сме патриоти. Ние македонците си го сакаме својот македонски јазик, својата македонска држава, својата македонска нација и се што она што е свето македонско, бидејќи тоа го примивме од нашиот свет апостол Павле, кој шеташе и ќе кореше во оваа света македонска земја. И затоа примајте ги овие свети молитви од нашите дедовци и прадедовци. Јас верувам, длабоко од душата и срцето верувам, дека нашиот председател на најголемата и најсветла е партија ВМРО-ДПМНЕ, господинот Мицковски, се она што го дадовме, верувам дека ќе го вратиме назад. Први со него, а потоа и со Божја помош. Јас верувам дека Бог, Спасителот наш Исус Христос, Мајката Божја Богородица, која е заштитничка на оваа света македонска земја, ќе му помогне него и на сите негови соработници да се она што е наше свето македонско национално ќе го вратиме назад и нема да дозволиме некој кој не ја чувствува Македонија емоционално да ја одредува судбината на нашата македонска земја. Ви благодарам, драги мои, ви посекувам се најубаво и верувам дека вашиот татко и мојот татко, градоначалникот Митко Јанчев, нема да дозволи оваа година да бидете посрамени, нема да дозволи да бидете понижени, но ќе се труди вашиот труд од вашиот плод, од вашите лозе, од вашето грозе, да ви биде исплатено честно и поштено. Бог да ве благослови, Бог да ја благослови Теквешија, и Бог да ја благослови македонскиот народ, амин. Бог да ја благослови цела наша света македонска земја. Амин. Господ, со вас благодарам.
На закоријувањето на виновата лоза предходеше свечен коктел во Обштинската зграда по повод празникот на лозарите. Значи денеска Свети Трифун, голем празник за општина Кавадарци, за целата Тиквешија, на наша чест и задоволство, заедно со нашите гости, еве со председателот господин Мицковски на ВМРО-ДПМН, со голем група од пратениците од нашето собрание, со нашите советници, со нашите сограѓани и други гости го прославивме овој ден заедно со митрополитот Агата Ангел, се освети виновата лоза за добро квалитетно грозје, да има добар ирод, а ние како политичари, дел од локална самоуправа и заедно со нашите пратеници ќе се трудиме да постигнеме подобра цена, квалитет на грозјето, меѓутоа и оно што значи достоинство на нашите лозари, да им се исплаќа навремено и цената да им биде во она нормална граница каде што нивните очекувања во делот на екзистенција на лозовите насади и нивните семејства. Во чест на Свети Трифун денот на лозарите, дечињата од детската градинка Рада Поцева Кавадарци со низа активности им посакаа на лозарите берикетна година со многу род. Ден исполнет со насмевки, подршка и почит кон лозарите од нас најмалите. Празнувања и обичај од убавата и богата македонска традиција во чест на овој голем празник. Најмалите имаа посета на лозов насад каде закројуваа винова лоза, реализираа работилници со здрави производи од винова лоза и се сладеа. Голема благодарност до винарската визба Тиквеш, кој им направија едукативна прошетка на дечињата низ винаријата и ги послужија со гроздов сок. Закројуваме и ви посакуваме богат род и успешна сезона, е пораката од најмладите од Кавадарци. Премиерот Ковачевски и министерот за земјоделство Николовски денеска закроја на плантажите на АД Гоце Делчев Тиквеш во Трстеник. Денес го празнуваме трудот на лозарите, го славиме виното и им оддаваме признание на винарите како една од земјоделските дејности со најголем раст. Под подкровителство на Свети Трифун, заштитникот на лозарите, го закроивме лозјето овде во Росоман и ќе продолжиме уште во Кавадарци и Демиркапија. Заедно со лозарите и винариите се радуваме на почетокот на нивната нова година и го славиме нашето македонско вино по кое сме познати и почитувани во светот. За да ги направиме нашите вина и винската индустрија уште поконкурентни во светски рамки, презедовме обврски да вложуваме во лозарството. Уште на почетокот на новата лозарска година, исто како и во претходните, лозарите ги добија субвенциите за поддршка. Новиот циклус тие го стартуваат со финансиски средства, кои ќе им помогнат со успех да ја започнат и продолжат оваа година. Грижата за земјоделците и конкретно за лозарите е постојана, затоа резултатите се видливи и представуваат дополнителна мотивација. И покрај економската криза, во текот на 2021 година, регистрирано е зголемено откупување на грозје кај регистрираните откупувачи, а исто така зголемен е и извозот на вино од нашата земја, кое што достигна ниво од 49 милиони евра во минатата година. Нема веќе неизвестност за лозарите, ветувањата кон нив со истото динамично темпо ги исполнуваме, а нашата долголошна стратегија е создавање на сигурно производство и откуп на грозјето, а владата е посветена на создавање амбиент за стопанисување кој ќе биде поволен и за лозарите и за винариите. Во таа насока е и поддршката на микровинариите. Сега тие имаат можност да аплицираат за грантови во висина од 10.000 евра за опрема и консултантски услуги на енолози за поефикасно работење и пласман на поквалитетни производи. Дополнително во новата програма за финансиска поддршка во земјоделството, за да се анулираат зголемените цени, односно трошоци за нафта, е предвидено зголемување на поддршката конкретно за мерката зелена нафта. Мерките од ИПАД програмата пак се дополнителна поддршка за модернизирање и развој на оваа гранка преку инвестиции за изградба на винарници, како и набавка на опрема и други средства. Дозволете ми уште еднаш да го честитам празникот на лозарите Свети Трифун, нека ја Ирлија, и оваа година за лозарите и за винариите. Уште многу години да го одбележуваме овој празник во овој наш преубав тиквешки крај и насекаде низ земјата каде што се негува виновата лоза. Пред се сакам да го честитам денешниот ваш и наш голем празник. Тоа е заштитникот на лозјето и на виното Свети Трифун и да посакам успешна, плодна и берикатна година. Од тука од Тиквешијата, од центарот на нашето македонско грозје и вино, од овие лозови насади во Росоман, порачувам дека поддршката и грижата за оваа стратешка и извозно ориентирана гранка во земјоделството продолжува и се зголемува. И оваа година, како изминатите 4 години, како што ветивме, субвенциите се исплаќаат со еден подпис, со едно решение, во еден ден, пред почетокот на сезоната, 9,4 милиони евра веќе се исплатени на 13.854 лозари. Нема селекција и нема списоци.
овие пари директно се враќаат кај лозарите, да ги вложат во новото производство, за да произведат квалитетно грозје за производство на нашето познато македонско вино. Ова исконска земјоделска гранка има огромна традиција во нашата земја. Затоа од 2017 година па наваму ставаме силен акцент на развојните мерки и политики во лозарството и решавањето на напластените проблеми. Заеднички најдовме начин да ги вратиме парите назад кај лозарите, што им ги должа некој од винарниците. Носевме посебни лек специјалис закони само за да ги решиме напластените проблеми. За 20% ги изголемивме субвенциите за лозарите кои имаат од 1 до 10 хектари во 2017 и 2018 година и те изнесуваат 48.000 денари по хектар. За подобрување на старосната и сортната структура, воведовме дополнителна поддршка од 12.000 денари по хектар за реконструирани лозови насати заради промена на сортната структура. Преку програмата за рурален развој, обезбедивме финансиска поддршка на саемските манифестации, што значи зголемена промоција на македонските вина. Односно, за саеми, каде што се презентираат нашите вина, поддршката е зголемивме за 100%. Со олеснување на административните процедури, ги мотивиравме лозарите и винарниците да ги користат мерките од ИПАРТ 2 програмата. Го сменивме законот за земјоделско земјиште, за да може да се гради токму во делот на лозарството на земјоделско земјиште, за да бидат младите земјоделци и лозари ослободени до 3 години од плаќање на закупнина и многу други нови мерки и политики. Од 2017 година, заклучно со последните исплати пред неколку дена, за поддршка на лозарите преку мерката за исплата по површини се исплатени 45 милиони евра. Секогаш кога има потреба, кога лозарите се соочуваа со проблеми, помагавме со дополнителни мерки, а оваа година, благодарение на амандманите и усвојувањето на буџетот, го имаме и интервентниот фонд од 250 милиони денари. Помагавме и во време на здравствено-економска криза предизвикана од COVID-пандемијата. Вкупно за 4 години, за дополнителни мерки, интервентни, како и преку COVID-програмата во лозарството се сплатени дополнителни 16 милиони евра. Нашата интенција како политика е да ги стимулираме лозарите и винариите да го модернизираат производството и да даваме уште поголема поддршка за оваа стратешка извозна гранка. Со новата програма за финансиска поддршка во земјоделството за 2022 година, која за прв пат се усогласува со Европската регулатира, воведуваме аванс на исплата на субвенциите. Односно, ова е прва година во историјата, кога во оваа година субвенциите ќе бидат исплатени, односно ќе започне исплата на субвенциите и по оваа програма. Тоа оваа година ќе важи за овоштарите, а од следната година ќе важи за лозарите и за другите земјоделски гранки. Дополнително, ја зголемивме поддршка за износот за конфинансирање на мерката зелена нафта преку зголемувањето на цената на нафтата, односно усогласувањето кое што го правиме оваа година. Оваа година за 13% е зголемен износот на средства кои што лозарите ќе ги добијат и по однос на оваа мерка. Не само примерното производство, нашата поддршка ја насочуваме и кон стимулирање на развојот на малите семени винари, на што сме особено горди. Денеска, на овој ден е распишана првата програма за финансирање на микроземјоделски производители на вино, која што минатата недела беше усвоена, а како резултат на амандмани на пратениците од теквешијата, кои што доаѓаат од тука и се денеска со нас, малите винари, 68 на број, од денеска натаму ќе може да аплицираат за 10.000 евра неповратни средства грантови за зголемување на производството, за инвестиции, за други инвестиции кои што треба да ги имаат во текот на самиот производствен процес. Оваа влада е партнер на лозарите и верувам дека со досегашните, но и со новите мерки што ги преземаме во лозаро винарството, ќе стимулираме подигање на нови насади, зголемување на производството на грозје и вино, како и, како што кажа премиерот, продолжување на зголемување на извозот, на нови пласмани и освојување на нови пазари. Ова е година во која што сакам да најавам дека ќе имаме и сосема нов закон на вино на кој што интензивно се работи и оваа година верувам дека парламентот ќе го донесе европскиот закон за вино. За крај уште еднаш сакам да го честитам овој празник и нека
биде плодна и родна година. Лидерот на опозиционата ВМРО ДПМН Христијан Мицковски денеска од Кавадарци упати повторно порака за национално единство и им го честита празникот на Лозарите Свети Трифун. Тој одговараше и на новинарски прашања. Денеска овдека во Кавадарци, на наша огромна чест и задоволство, градоначалникот на Кавадарци, господин Митко Јанчев, направи навистина еден убав настан, кој што го одбележавме заедно со кавадарчани, со луѓето од Тиквешијата, но и со гостите кои што денеска се присутни овдека во Кавадарци. Направивме закројување на лозјето, цениме дека, кое што символички го направивме, цениме дека на овој начин ќе упатиме порака на обединување, на заедништво, но и истовремено ќе упатиме порака дека трудот на земјоделците, трудот на лозарите треба да се цени, да не се случува како тоа што беше напати во минатото, да трудот на лозарите не биде платен од страна на откупувачите, но и од страна на државата, достоинствено онака како што тие луѓе заслужуваат, бидејќи навистина маката и потта која што ја оставаат за да можат да произведат едно зрно грозе е навистина голема, а со тоа и да ги прехранат своите семејства во овие тешки услови на функционирање и на живење. Јас сум навистина задоволен што имав можност еве денеска да бидам тука меѓу граѓаните и заедно со граѓаните да го одбележиме овој голем ден за Тиквешијата и за лозаропроизводителите. Така што уште еднашка сакам да им го честитам, да им посакам добарот, но и навистина достоинствени откупни цени. Ви благодарам. Господин Мицковски, вчера повикавте на единство, денеска нема коментар од премиерот Ковачевски. Кој е вашиот коментар? Па јас не очекувам дека од луѓето кои што се слепи следбеници на заевизмот, една политика која што е жестоко поразена на изминатите локални избори на два пати, ќе бидат рационални и ќе се издигнат над ситуацијата и ќе застанат еднашка во одбрана на македонското национално достоинство и да ги штитат македонските вредности. Јас подадов рака, таа рака е се уште подадена, стојам на располагање. Секогаш кога ќе треба да се обезбеди единство, заедништво, консензус, тука сме да зборуваме на предотворени врати, пред камери, ако треба на отворена средба, да не се криеме, немаме ние што да криеме. Зошто да криеме 3+2, 5+1, 2-3 и така натаму и така натаму? Треба народот да знае, затоа што доста му е на македонскиот народ, но и на нашите сограѓани, соседи од порази, конечно треба да престанеме да се делиме и да се обединиме околу тоа што значат државни и национални интереси. Јас ја подавам раката, ВМРО ДПМН е тука, доколку од страна на нашиот политички конкурент, соперник, му стане еднашка јасно дека треба да ги напушти слепите политики на, да ги следи слепите политики на заевизмот, тука сме, стоиме на располагање, сакаме да се обединиме така само, како што неодамна кажа, само сноп од гранчиња може да биде подсврст од секој гранче поединечно. Во вчерашниот отчет обвинивте дека претходната власт системски ги уништува општините. Може ли да појаснете зашто мислевте? Па погледајте ги трансферите кои што се и дотациите кои што оваа власт ги прави во изминативе 4 години пред оваа 2022 година, ќе видите дека секоја година, започнувајќи од 2018-та, 2019-та, следствено 2020-та и 2021-та, имаме зголемување на дотациите, дури и во една година тие се 34 милиони евра поголеми од предходната година. Но тогаш, нели, мнозинството градоначалници беа од редовите на СДСМ и тогаш тие ценеа дека треба дотациите да бидат поголеми. Но ако ја споредите бројката 2021 и 2022 и покрај тоа што буџетот е зголемен, екстремно зголемен, нарачот на народот и на бизнисот е екстремно зголемен, дотациите се намалени од 316 на 312 милиони евра кон општините и покрај тоа што знаеа дека имаме енергетска криза, покрај тоа што знаеа дека имаме економска криза и покрај тоа што знаеа дека ова ќе биде навистина тешка и предизвикувачка година.
но тие не водат сметка за интересите на граѓаните и повторно ќе кажам, слепо ги следат политиките и насоките на заевизмот. Политики кои што се поразени народ, се додека продолжат да ги следат политиките на заевизмот, ќе губат. И тоа ќе им го кажат граѓаните на следните парламентарни предредени избори, затоа бегаат од тоа, затоа се плашат. Мисла дека црвените килими на лозијата во големите и раскошни винарски визми, кај тајкуни кои што своето богатство го стекнале во едни други времења, ќе ги исперат од незадоволството кое што го има народот и затоа ги нема тука меѓу народот, затоа се кријат. Така што мојата порака ќе биде повторно иста. Напуштете ги поетиките на заевизмо, тие се поразени. Прифатете ја политиката на заедништво и обединување кога станува збор за националните интереси. Граѓаните во општините каде што се градоначалници избрани од редот на ВМРО-ДПМНЕ и од коалицијата не се виновни затоа што политиките на заевизмо, полни со криминал, со корупција, со неуспеси, граѓаните ги поразија. Дајте да седнеме и да зборуваме за еднината. Немојте да бидете заглавени во минатото. Поделбите завршуваат. Ние сакаме да рефлектираме една енергија на обединување кога станува збор за националните интереси. Ние може да се разликуваме во економските, образовните, здравствените, земјоделските политики. Да, тука се разликуваме. Но кога станува збор за националниот интерес, еднашка очекуваме од СДСМ да застане и да ги подржи политиките на обединување. Прв чекор, еве, нудиме подадена рака, поддржете ја декларацијата за титанот, за великанот Ѓорги Делчев, човекот кој што треба да не обедини. Господин Мицкоски, велите обединување, меѓутоа во говорот на владика Дагатангел имаше повеќе елементи на поделба отколку на елементи на обединување, фаворизирајќи една партија на спроти друга. Како го коментирате ова? Па јас можам да коментирам моји изјави и тоа што јас го говорам, ако го коментираме мојот говор од вчера за време на отчетот кој што го дадовме како ВМРО-ДПМНЕ за тоа што го сработиле градоначалниците на ВМРО-ДПМНЕ, тогаш истото тоа ќе ви го кажам и денеска. Јас сакам да видам конечно да се охрабрат од владата, да престанат да ги следат политиките на заевизмот кои што се поразени, да гледаат како да се обединиме и да застанеме околу едната заедничка цел, а тоа е заедништвото и обединување околу националните интереси и вредности. Тоа е она што сакам јас да го коментирам и таа е мојата порака и од овде од Кавадарци и таа ќе биде пораката и во иднина. Доста се поделби да се обединиме околу македонските национални интереси. И во таа насока го коментирам и говорот на господинот Агатак. Не сметате дека беше подпалувачки? Напротив, не сметам дека е подпалувачки. Мислам дека е достоинствен затоа што ги рефлектира националните интереси и повикува на обединување околу националните интереси, ако внимателно го следевте. Вчера дадовте отчет за градоначалниците од ВМРО-ДПМНЕ, еве сме во Кавадарци, како сте задоволни од работењето на Јанчев? Па јас можам да кажам дека е исклучително високо ниво. Ценам дека тоа што е ветено и повеќе е остварено во првите 100 дена и јас само можам да честитам и да посакам така да проложи во иднина, бидејќи сега граѓаните имаат поголеми очекувања од градоначалникот Јанчев, бидејќи и во првиот свој мандат, а така гледам продолжува и во својот втор мандат, негов главен приоритет и интерес се Кавадарци и граѓаните на Кавадарци. Министерот за локална самоуправа Горан Милевски во изјава за медиумите демантираше дека денеска во Кавадарци на денот на одбележувањето на Свети Трифун немало представници на владата. Рече дека жали што денешното одбележување на Свети Трифун во Кавадарци било партиска прослава на ВМРО-ДПМНЕ. Од име на владата денеска сум присутен на оваа манифестација по покана на Митко Јанчев, градоначалникот Кавадарци, така да сакам и да ги демантирам најавите дека владата не е присутна на оваа манифестација тука. Сакам да им го честитам Свети Трифун на сите православни христијани, а на сите лозари да му посакам од име на владата успешна година, плодна година, со висока цена на грозијето и добар откуп. Сакам да реагирам на политичките изјави кои што денеска ги слушнавме од владиката Гатангел. Мислам дека е срам за мантијата која што ја носи и повеќе му прави срам на црквата, отколку што тој самиот си прави срам за себе си, бидејќи да беше свесен што зборува, тоа немаше да го кажи. И како што кажа
Како што црвите и мувите се штетници за лозарите, така господинот Тагатангел, ако можам да го наречам господин, е штетник за црквата, за народот и за граѓаните. И мислам дека црквата треба да се свести кој во неговите редови се владици и кој ги пушта на вакви настани, кој што тука го напаѓа голем дел од македонското христијанско население, го величаа лидерот на опозицијата. Тоа не му носи поени, најмалку му носи поени на лидерот на опозицијата, кога стигнал лик како Тангел да го фали, нека му служи на чест. Меѓутоа, сепак, како представник на владата, ќе бидеме присутни секаде, каде што се граѓаните, бидејќи работиме во интерес на граѓаните. Председателот на регионалното здружение Тиквешки Лозаровоштар и Дано Јошев денеска на празникот на лозарите ги повтори барањата за средба со министерот за земјоделство, цената на грозјето да биде позната пред стартот на кроење и побара повисоки субвенции. Овој празник Свети Трифон останал од светецот Свети Трифон и ние ќе си го тераме секоја година како нашите дедовци, како што го терале и ќе продолжиме уште да го тераме. Али вака сега на кратко јас ќе кажам, пошто имаме испатено допис до министерот за земјоделие Лјупчо Николовски уште на 18 први 2020. Баравме средба, имавме 10 барање за да имаме како прво барање. Имаме со винарите средба да се оконча која цена, колку по која шеченост, која килажа се откупе. Али од тоа до ден денеска министерот не избегава и неќе да викне, а ние почнеме више со кроење. И сега оваа година ние ќе работиме лозе, ама не знаеме за кој ќе го откупе, по која цена ќе го откупе и најверојатно ќе биде уште полоша. Али сега ние здруженијата Ево го Джокито тука од Неготино и Мак Вранец Валандово се договориме уште од утрешната ден, пошто граночалниците се сиромаф Лозар, сиромашка општина. Сега од утре одиме кај градоначалникот Митко Јанчев, пошто тука сме на центарот во Кавадарци. Да се слушне и да ги собере градоначалникот од Градско, од Росома, од Кавадарци тука, од Неготино, од Имеркапија и од Валандово. И подхитно да го повикат министерот за земјоделие во големата сала, да дојде Зорен Шапорич, да дојде министерот за финанси, да ги повика и винарите и нас трите здруженија, и да видиме до каде сме и што сме, додека не е почната силата со кроење. Од кога ќе го искроиме после, виче джабете е сето, ќе се роде, па нема кој да го купе. А вака барам, ако се договориме, колку може винари да откупат, колку не, ние ќе го искроиме на резник, да не роде, па државата да не опиштете и да разговараме, тука имаме уште 10 барања. За нафтата бараме покачување, сега беше околу 360 денари од литар на декар, сега бараме едно 500 денари да биде. Субвенциите редовни да се покачат, пошто джубривата од 590 денари, сега се на 1100 денари. И имаме уште неколку барања тука, регистрирани земјоделци, плюс 20%, не се исплатени две години. Има освободарината од Лјупчо Николовски, ева го, истиот проблем сега, пак се врати министерот, уште 2018 истиот проблем е и останува уште така. Сега ние да не бидемо неизвестност, бараме граночалниците да го свикат, како што реков Лјупчо Николовски и винарите, и да имаме средба, да видиме што ќе биде и како ќе биде. Благодарам. По повод празникот Свети Трифун, денеска се закрои импровизирана винова лоза во Винскиот музеј во Кавадарци, местото каде се собрани сведоштвата за традицијата на овој крај во одгледувањето на винова лоза и производство на вино. Винскиот музеј додели плакети на свои соработници кои придонесуваат во развојот на винската култура и традиција. Почитувани пријатели, почитувани соработници, почитувани гости, нека ни е за многу години празникот Свети Трифун, денот на лозарите, кој што и оваа година Винскиот музеј во соработка со Сдруженијето Винотек го организира изминатите три дена. Дозволете ми на почетокот да ги поканам најстарите присутни овде, тоа се Никола Велков и Чиро Чекоров, свечено да ја закроиме виновата лоза. Повелете. Меѓу постари. Ајде. Ајде, кол многу аз кратка. Многу аз кратка. Многу че роди. Ајде, многу аз кратка. Стои изму бојна гета. А чисто. Ајде, уши малку, уши малку.
Ајде, Арлија. Ајде, Арлија. Неке Арлија и за многу години. Винскиот музеј во соработка со Сдруженијето Винотек изминатите три дена организираше повеќе настани, кои што се случуваа овде. Станува збор за оценување на мостри на вино и ракија, дегустација на вина, прошетка во нашиот прекрасен музеј и денес, токму на овој ден, сакаме да доделиме и да се заблагодариме на нашите соработници, на нашите пријатели за нивното, за нивната соработка, за нивното присуство овде во делот на развојот на винската традиција и култура. Сдруженијето за промоција на винската култура Винотек од Кавадарци ги додели наградите за најдобрите вина и ракии кои беа избрани на меѓународниот натпревар кој се одржа во Кавадарци. Стварно настанот е инспиративен за мене и за сите љубители на виното, на жестоките пијалци, другите производи од грозје кои не сме да ги занемариме. Првенствено се мисли на марџунот, рачелите, сладкото, кои треба да ги обновиме, да ги заживееме и со тоа да се прославиме широм светот. Тоа се оригинални наши производи. Ние веќе повеќе години подолго организираме оценување на вина и жестоки пијалоци во соработка со Винскиот музеј овде, а под покровителство на Општина Кавадарци, градоначалникот и Советот на Општина Кавадарци. Ете, ова е добра прилика, барем првите три најдобро пласирани во категориите кои се оценувани, значи вина и раки, да ги соопштиме овде и да ги доделиме тие награди. Прво да кажам дека вината и ракиите ги оценуваше стручна комисија, односно две комисии, прибедејќи ова година пристигна многу поголем број мостри и тоа 88 мостри беа вина и 67 мостри жестоки пијалоци. Вината беа во три категории оценувани: бели вина, розе вина и црвени вина. Жестоките пијалоци ги поделивме во две категории, значи лозова ракија како ракија која традиционално се однегува во нашиот крај и се прави во нашиот крај во Македонија, но и категорија новошни раки, тоа е една категорија која е вака во експанзија и кај нас и во светот, производство на овошни раки. Владата се подготвува да ги зголеми пензиите. Предвидени се и други олеснителни мерки за ранливите категории во услови на економска и енергетска криза, изјави денеска премиерот Ковачевски. Во однос на пензиите, јас веќе најавив во експозето при изборот на новата влада неколку економски политики кои што ги сметам за клучни во однос на справувањето со економската криза, произлезена од здравствената криза. Пензиите беа една од тие политики и ние веќе работиме на анализи кои што ќе бидат презентирани на диалог во кој што ќе учествуваат Сдруженијата на пензионерите и други заинтересирани страни, секако и институциите на владата. Во однос на предлогот на ВМРО-ДПМНЕ, можам да го оценам како паушален, предлог кој што е даден само заради тоа ВМРО да покаже дека учествува во овој процес, меѓутоа кој не се базира на никаква методологија и на никакви анализи. И спротивно на тоа, како што веќе кажав, ние веќе работиме на методологија која што ќе овозможи одржливо и долгорочно зголемување на пензиите, бидејќи пензионерите се оние кои што заслужуваат после толку години изминат труд и кои што дале голем придонес во развојот на нашата држава да бидат наградени, односно да имаат достоинствени пензионерски денови.
Во однос на поддршката која што досега ја имавме, ние и во текот на 2021 година имавме поддршка за ранливите категории на граѓани, каде што спаѓаат и пензионерите со ниски примања, а денеска можам да најавам дека во светло на енергетската криза и во светло на економската криза предизвикана од енергетската криза, дека веќе работиме исто така и на пакет помош, односно на финансиска помош за пензионерите, која што ќе ја определиме врз основа на анализи и која што ќе им биде дадена на пензионерите за полесно справување со енергетската и со економската криза. Во вестите информираме и за случувањата во спортот. ГФК Тиквеш загуби во Ѓорче Петров. Понад преварот, кавадарчани реагираа на пристрасното судење. Викендот продолжи возбудувањето во првата македонска фудбалска лига. Во рамките на редовното 19-то коло се постигнаа следневе резултати. Шкендија очекувано ја совлада Струга Тримлум со 3:1. Скопје ги подали бодовите со Борец играјки 1-1. Пелистер загуби од Работнички со 0:2. Брегалница Кикс на дома со Ренова и загуби со 1:2. А во дербито есенскиот шампион Шкупи го совлада второпласираниот тим на Академија Пандев со 2:1. Екипата на ГФК Тиквеш гостуваше во Ѓорче Петров против екипата на Македонија. По рамноправното прво полувреме резултатот беше 0-0. На стартот на вториот дел прво Тиквеш остана со играч помалку, а потоа и Македонија остана со 10-мина на теренот. Следуваше катастрофална грешка на кавадаречката одбрана, која ја казнија домакините и со тој гол славеа со минимални 1:0. Во следното коло Тиквеш во Кавадарци ќе го пречека последно пласираниот тим на Пелистер. Росоманчани не го забораваат мускулот. Во мемориален надпревар беше совладан второлигашот Братство од Житоше. Росоманчани не ја заборавија традицијата и својата фудбалска легенда Никола Темов мускулот. Во негова чест, росоманчани во саботата одиграа меморијален надпревар против екипата на второлигашот Братство од Житоше. Во регуларниот дел, средбата заврши 4:4, а стрелци на головите за Росоман беа Стефан Тодоровски 2, Марко Миловановиќ и Илија Ристевски. Во пенал рулетот, подобри беа домакините и трофејот го задржаа во Росоман. Оваа средба беше генералка за двете екипи, особено пред стартот на третата фудбалска лига група Југ, закажан за 27 февруари. Росоман ке игра дома со Црнилиште, Марена го пречекува Младост, а Вардар во Неготино големо конјери. Екипата на Возарци ДМД ке му гостува на Бучин. Да напоменеме дека во пријателски контролен надпревар, екипата на Марена го совлада Вардар од Неготино со резултат 3:1. Клими триумфално мина низ Штип. Кавадарчани славеа со 5-6, а Црна Река се врати со бот од Тетово. Македонските фудбалци викендов ги одиграа редовните кола. Кај праволигашите на програмата беа средбите од 14-тото коло. Во големото дерби, третопласираниот тим на Армен Байрами убедливо со 6:3 го совлада лидерот проект и му направи услуга на Шкупи, кој со 6:2 го победи Енхалон и го превзеде врвот на табелата со 3 бода повеќе од проект. Црна Река ремизираше во Тетово со Шкендија 5:5, иако губеше со 4:1. Карадако и Железарец одиграа 3:3, а Велес со 8:2 го декласираше Јувентус Серава. Второлигашите го одиграа 11-тото коло. Екипата на Клими го изненади мал Ајакс среде Штип и благодарение на 4-те гола на Мартин Никович славеше со 5:6. Овче Поли Конзоли одиграа 3-3, Форца со 7-3 го доби Се Универзити, а Црешево топче со 8-5 го совлада СФК Проект. Лидерот Кеги Моби со 0:4 го совлада нагости тимот на Кардашлак и го задржа првото место на табелата. ГРК Тиквеш се врати со полн плен од Струга. Кавадарчани славеа важна победа со 32:34 и се на чекор од плейофот. Во редовното 20-то коло за ракометните суперлигаши се одигра неколку интересни надпревари. Вардар му се одмазди на вториот тим на Пелистер за поразот и го декласираше со 32:20. Во директната пресметка за место во плейофот, Охрид го совлада Пролет со 23:20. Одложен е надпреварот Еврофарм Пелистер Металург
но останува прашањето до кога ракометната федерација ќе му прогледува низ прсти на скопскиот тим. Бутел одвај го доби Скопје на гости со 23-24, а Прилеп немаше проблеми на гости кај Радовиш и Славеша со 28-36. Ракометарите на ГРК Тиквеш гостува во Струга, каде истоимениот суперлигаш успеа да парира во првите 20 минути. Кавадарчани се одлепи и на полувреме заминаа со 15-20. Во вториот дел, Стружани се обидуваат да стигнат, но Тиквеш успешно ги одби сите напади. Во финишот Струга стигна до 28-30, но искусните кавадарчани мудро ја сочуваат предноста и славеа со 32-34. Повторно, централна фигура кај Тиквеш беше Страхиња Симиќ со 10 погодоци, на што Јанчев додаде 7, а Темелковски 6. До крајот на регуларниот дел, во следното коло, ГРК Тиквеш во Кавадарци ке го пречека Вардар, за да потоа му гостува на отпишаниот Радовиш. Неготинчани беа мокри против Младост. Диви дебатираше на клупата со победа од 32-14. Викендов стартуваше пролетниот дел од сезоната во двете втори ракометни лиги. Во групата А се сретнаа Работнички Ехона 35-20, Преспа Партизан 29-20 и Драчево Борец 34-27. Дербито се одигра во Неготино, каде лидерот Вардар го пречека директниот конкурент за првото место екипата на Младост од Богданци. На клубата на Вардар и повеќе од успешно деби како тренер имаше македонската легенда Петар Ангелов Диви. Богданчани парираа 20-те на минути, пошто неготинчани превзедоа се во своји раци и на полувреме водеа со 14-7. Во второто полувреме блесна голманот Мицев, кој ги откажа сите надежи на гостите и со 15 одбрани го одведе својот тим до убедлива победа од 32-14. Најефикасен кај Вардар беше Ташев со 6 погодоци, а 4 додаде Орхан Емини, кој дојде во овој преоден рок од екипата на Јехона. Вардар остана прв на табелата со 3 бода повеќе од Драчево, но во следното коло неготинчани се слободни, а веднаш потоа ги чека дербито токму со Драчево на гости. Во групата Б се постигнаа следниве резултати. Куманово Текстилец 37-15, Кичево Алкалоид 17-50, Аеродром Голден Арт 21-30, Астрајон Јуниор Кисела Вода 16-24, и Македонија Ѓорче Петров Металург РА 36-42. Во оваа група прв е Алкалоид со 3 бода повеќе од Голден Арт и 4 повеќе од Јуниор Кисела Вода. Еуроникел утре гостува на Пелистер во Битола. Трокал им се врати на победите и убедливо го совлада Шкупи со 72-38. Во 16-тото коло овој викенд кошаркарите одиграа 4 надпревари. Феникс беше убедлив против Кожув со 92-58. Гостибар ги декласираше Ангели со 106-60. ТФТ го совлада Работнички со 103-72, а ФМП го доби Куманово со 84-68. Денеска ќе се одигра братската пресметка помеѓу МЗТ и МЗТ-2, а утре на програмата е големото дерби. Во Битола, лидерот Пелистер ќе го пречека тимот на Еуроникел. Кавадарчани по 2 домашни победи против ТФТ и ФМП ќе се обидат да го изненадат лидерот. Се одиграе средбито од 12-тото коло во првата женска кошаркарска лига група Б. Тим Арена службено го доби со 20-0 над преварот со Мегабаскет, а Гризли го совлада Куманово со 86-49. Ринија и Патриот својата средба ќе ја одиграат на 20 февруари. Во Кавадарци, лидерот Трокал не дозволи изненадување и убедливо го совлада Шкупи со 72-38, со што ја задржа лидерската позиција на табелата. На крајот вестите и прогноза за времето. Променливо облачно со сончеви периоди. Ке дува слаб думерен ветер од јужен правец поизразен долж по Вардарието. Температура од 3 до 14 степени.
Го следевте централното издание на вести на КТВ. Нека е за многу години денешниот празник Свети Трифун и денот на влюбените Свети Валентин. Чаша вино и многу љубов. Секое добро.